Opštinite od Istokot zajedno imaat okolo 6 milijoni evra kredit. Prosekot na zadolženost go kreva Štip, koji za vraćanje ima 2,3 milijoni evra. Од кој 1,5 милион евра се однесуваат на кредит од пред десетина години од Европската банка за обнова и развој, 500.000 евра се кредит од Јапонската банка Джајка, имаме вратено 200.000 евра посебно кредит од Светска банка и оттам остануваат уште 300.000 евра. Покрај старите долгови, Делчево во моментот е со намера да се задолжи и со кредит од 19 милиони денари. Долгорочно домашно задолжување на Општина Делчево во рамки на проектот за подобрување на општински услуги. Конкретно се работи за изградба на детска градинка. Берово за враќање има 30 милиони денари, Пехчево 43, а Пробишти 50 милиони. Како овие пари ќе се враќаат? По доспевањето на ануитетите, а тоа е после 3 години, дека општината има капацитет и овие средства ќе бидат вратени. Овака сега, голем дел од разложувањето го правиме така што буџетот што го имаме и приходот што го имаме во самата во општината, пола оди за разложување, пола оди во нови инвестиции, во тековни трошкови. Сепак, кога се задолжува, дали градоначалниците мислеа како раздолжувањето ќе се одрази врз развојот на општините? Па не, ние кредитите што ги земаме се уште на некој начин не се почнати да се враќаат, меѓутоа ратите се така направени да не влијаат на тековното работење на општината, бидејќи имаме уште многу проекти кои што треба да ги реализираме. Но освен кредити, општините за враќање имаат и стари долгови. Ќе отиде ли се за доверителите или нешто ќе остане и за граѓаните, е работа на лична способност за менаџирање на градоначалниците. Од тоа зависи и развојот на општините, но и нивните политички кариери.